интересно. Речиси 60.000 бутелчани си ги бараат здравствените услуги во други општини, бидејќи нивната единствената во Скопје која што нема поликлиника. Дел од граѓаните денеска излегоа на протест и ја блокираа главната крстосница. Општина Бутел има една крајно руинирана амбуланта која веќе е во распаѓање. Истата таа амбуланта обслужува повеќе од 60.000 жители. Во ек на пандемијата од COVID-19, ние сме дополнително загрозени со неможноста да оствариме минимум здравствени услуги. Сегашната амбуланта нема лекарски капацитет и е сместена во бараки стари речиси 60 години, а паркингот и влезот пред амбулантата се полнат со вода при најмал дошт, додека пак од другата страна отворен е див пазар за ајварски пипер. Канал 5 стапи во контакт со градоначалникот на Бутел Велимир Смилевски, кој вели дека го разбира незадоволството на граѓаните и дека веќе од почетокот нивната година ќе почне изградбата на поликлиника, а до низината изградба ќе се ослободат капацитети наменети за лекување кои ќе им бидат на располагање на граѓаните. Граѓаните тој дел се во право, но многу е жално на цела територија на општина Бутел да немаме нацртано ни една локација за амбуланта или поликлиника. Во моментот документите и промена на ДУПЦ во град Скопје, мислам дека за еден месец ќе се среди со документација. Смилевски се сомнева дека иако граѓаните се во право, протестот според него има и политичка позадина. Со ситуацијата е запознаен и министерот за здравство Венко Филипче, кој денес ке информираше дека ќе се реконструира неколку поликлиники во Скопје наредниот период, а меѓу нив и амбулантата во Бутел.